Истите луѓе се нервозни, бидејќи се име дојдено преку глава. Добро вечер. Последниот испит за суди и јавни обвинители покажува дека голем дел од судската фела се роднини на познати суди, политичари, обвинители. Ајде, ајде, дечко, шо те чуди? Мислам, нормално е кај нас децата на докторите да се доктори, на судиите суди и на професорите професори, на политичарите бизнисмени таму кај што се парите. Тоа е кај нас толку логички и природно, така да... Може би е логички, но природно не е. Види, кај нас најголема природна катастрофа е непотизмот, така што го обравме Бостанот. Каков Бостан во февруари, господе? Киселе, бати беја, не сваѓаш метафори. Господине, Александар Николовски од ДПМН вели дека доколку продолжиме вака да ја крчмиме државата, може повторно да се случи војна, но овој пат да се дигнат македонците. Го знам јас тој јацеве, се шалио е дечкото. Кој ќе дигне војна? Кој ќе војува? Они Мицко ли ќе војуваат? Па у 2001 година сите од Македонија се разбега, а сега сите се разбегани по странство така што ќе нема кој против кого да војува. За скандалот со Драганчо Лапсус, што ќе кажете? Во Тетовско, Сарачино и Фалиште, 3 недели нема вода за пиење и готвење. Пази, вода нема и у школите. А се работи за живи села кај што живеат луѓе и деца. Е, авре, 21 век, а вие се занимавате со глупости од Фичо. Е, Срцка, ти купив капут за 8 март. Каков 8 март, бер Срцка, 25 февруари? Е, нема везе, кај е 8 март, види, види о капутчево, твојата омилена кафеава боја, види. Ај, дай ми Ах бе, сироти мој Игорче, сироти мој Игорче, ова за тебе е кафеава боја, ова е цигла боја, цигла боја. Добро, нема бе, многу ми се свиги, иначе, ама знаеш што, сега, јас тебе мора да ти одржам едно предавање за боите. Вие мажите сте так, маце, далтонисти, не разликувате бои баш, и за не се брукаш вака пред други луѓе, јас ке ти одржам едно кратко предавање. Биди тука и чекаме. Дојдов! Е, сега да почнеме. Каква боја е ова? Плава. Не може да кажеш дека е плава, значи ова е baby blue, така се вика, ама можеме да кажеме еве дека е како небото, така, небесно плава боја. Добро. Добро. Каква боја е ова? Бело. Не, ова е беш и мора да разликуваш беш од бело, ова е беш боја. Аха. Добро. Ова? Црвено. Црвено, ни случајно, ова е бордо боја, вино боја, значи така можеш да кажеш, али црвено никако. Ова? Зелено. Епа зелено, ама тоа е многу просто, значи има поши нијанси. Ова е темно-зелена боја, така? Темно-зелена боја е добро. Ова? Плаво. Плаво! Е сега, ова си е мастило боја. Мастило боја, запамти добро. Аха, многу добра аха, боја. Аха, аха. Ова? Жолто. Жолто! Ова за тебе е жолто. Ова е окер, значи окер, далеко од жолто. Ова? Зелено. Пак зелено! Ова е маслинаста, значи маслинка боја, мораш да разликуваш. Аха, аха. А ова? Ова е розево. Розево? Не, ова е циклама боја. Значи, мора да ги разликуваш боите, тоа не ми се допаѓа и срамота е вака што не ги знаеш. Епа се, ја, шо и да кажам, ке сгрешам. Тоа е, продолжи ти со предавањето, ајде да ќе ме научиш. Ама добро, добро ми се свига што сакаш да речеш. Значи, јасна бев за боите до сега. Јасна бе, јасна. Нормално дека беше јасна. Добро. Ајде сега да повториме по случајни збор. Ова, например, каква боја? Ова е мастило... Мастило боја? Плава. Така е. Боја. Добро. А ова? Маслинасто зелена. Значи маслинасто, само немој маслинасто зелена. Зеленска. А ова, например? Ова, бордо. Бордо, така е, така е, леле, колку добро учиш. Ова? Беш. Така е, леле, бе, браво, така, така, само тире ти, така, ова ми се допаѓа, брзо учиш. Baby blue, небо, нешто, не... Така е, леле, леле, ги научи, бојте, колку ми се свиѓа ова. Окер. Окер, точно. Честитки. Не е злоупотреба доколку пратениците имаат стан во Скопје и наплатуваат патни трошоци, оцени Талат Џафери, пресметките биле направени врз основа на адресите на живеење што пратениците ги доставиле до собраниските служби без разлика на тоа дали имале или немале имот во главниот град. Што ќе кажете за тоа? И како сте го научиле прашање во Валови Вера километарско? Па знаете што, јас би направил една, така да кажам, симулација на животот. Замислете дека вие сте бизнисмен и дека живеете во Прилеп. Таму вие цела фамилија
ама си имате и станче во Скопје. И денеска сте во Скопје, ви се јавуваат на телефон пословни партнери и ви викат, слушај, утре во 12 се видиме, не знам, у Чаршија. Така? И сега го поставувам прашањето. Што ќе направите вие? Дали ќе си заминете во Прилеп, кај што се сите ваши роднини, или ќе си останете оваа вечер во Скопје, ќе си преспиете во Скопје и утре да се видите со бизнисмените? Па би останал во Скопје да преспиам, најверојатно, да. Па тоа е сосема логично. Зошто да се фрлате во Арч, кога имате стан, ќе си преспиете, утре идете на состанок и после тоа се враќате во Прилеп кај вашите роднини. Значи тоа е логично и исправно. Така. Е, сега види, тоа е исправно заради тоа што ти си бизнисмен и те болат парите. А кога си на државна цицка, ништо не те боли. А ако имаш стан во Скопје, ти ќе си преспиеш во Скопје, ама ќе си ги земеш и патните трошоци. Сваќаш? Так, многу пластично и убаво го објаснив тоа, господин. Тоа е, кога си на функција, апетитите постојано растат и нема крај на таа кркачина. Е, сега, кога сме на тема кркачина, знаме еден многу добар вид, сакате да ви го кажам. Ајде, споделете го со нас. Си биле два хамбургери, едниот машки, другиот женски. И така си шетаат заедно, се шмекаат. И машкиот хамбургер и вика на женката, срцка, ајде да водиме љубов. А она му вика, не можам. Зошто ме не можеш? Па имам добиено кетчап. Добар, така? А, супер, а кетчапот блак или луд бил? Па иди, лизни, покажи ми. Ај, чао. Ајде, чао. Денеска со нас е бизнесменот Лука, станува збор за млад, но многу креативен дечко. За каков бизнес станува збор? Абе, види се, кај мене нема празни муабети, нема зборење на памет, кај мене све се заснува на податоци и сега ќе ти кажам вака. Статистички гледано, шо вика статистиката? У Источна Македонија, за разлика од пред две децении, сега има 140.000 поише луѓе што имаат над 60 години. Шо тебе тоа ти кажува се, а? Па дека ни старе е населението. Е, тачно, населението ни старе, а младите идат у странство. Што значи дека ќе нема кој да им ги чува старите? Што значи дека ќе има потреба од нови старачки домови? Затоа, ја, брат, ја земав оваа зграда и ќе направам старачки дом. Топ бизнес, топ. Овие млади во странство ќе плаќаат евра, ја ќе им ги чувам родителите, разбираш? За 3 месеца ќе биде готов старачкиот дом, ќе се вика последна станица. Сваќам, сваќам. Сваќам. Во каква комбинација е, господјава? Па вака, јас ќе бидам директорка на домот и воедно и главна негователка. Значи, ќе им читам приказни на луѓево, ќе им менувам пелени и на крај кој ќе дојде време, јас и мојот тим ќе ги испратиме у вечни ловишта. А што прави старчево? Он сега ќе раскаже неговата животна сторија, повелете. Фала многу! Добро, добро, чиче, јас го држам микрофонот. Добро, добро, ти се тресат раце, тај. Малце, малце, да. Ја имам 82 години и останав сам. Значи, мојата керка отиде у Падова во Италија и се запознала со некој жабар, ново си се бендисали и се земаа. Ја ја викам, керке, што ја ме чуваш? Она вика, тате, извини, не ќам. Имам и син, он отиде во Америка. И таму се запознал со некоја мексиканка и му викам, синко, па дојди бе и ти и мексиканката заедно ке си живееме тука. Ово вика, не идеш у предвид, знаеш што прават по цел ден? Пијат текила и слушат овие песни од ацтеките и од маите. Имав многу добра сопруга, ама си умер по 3,5 месеци, Господ ја зема. И сега останав сам, и ако ми веруваш, отидам до продавницата, купам лепче, јогурче, певце, нешто. Не може да се вратам дома од кичма, ти сам кршу да прајам по мене. Да, добро. Значи, вака да ви кажам, според пријавите што ги имаме до сега добиено, 70% од нив се на лица кои што децата им се во страство. Е, сега сваѓаш ли ме, брат, дека јас сум побитен од Ковачевски у држава. А јас сум побитна и од Али Ахмети заради тоа што во домот ќе има и албанци, и турци, и власи, и роми, так, и се... Так, так. Значи, мора да напоменам дека средствата се обезбедени од Австријската агенција за развој со работа, Министерството за локална самоуправа и од локалната општина.
Браво, браво, свата најпоентава. Само уште нешто кажи, да кажа, последна надеж ми е Мирко и неговиот старачки дом, некој да ме удоми. Лука, Лука се викам, Лука! Лука се вика! Лука! Лука, да. Чекай, добро, ајде се чекай, ајде ќе оди мене. Ме остај, не, не, ќе оди мене, за жаба. Добро е, стари, добро е, добро е, полека, полека. Ви благодарам што дојам. Првиот човек на Ману ги повика пратениците да гласат против уставните измени. Ваш коментар за тоа? А, па, тоа беше многу интересна ситуација. Нели, во Ману држеше говор ко Царев, а пред Ману па протестираа вработените на Ману, поради, нели, подпросечните плати што ги взимаат луѓето. Така што, што да кажам, значи, секој во свој филм. Оние што имаат повеќе пари се грижат за еднината на државата, оние што имаат помалку пари се грижат за еднината на својот фрижидер. Многу просто. Оваа недела забележавме фронтални напади кон Артан Груби. За опозицијата тој е мангуп кој си прави бизнис, а за меѓути тој е мангуп кој со измама влегол во владата и парламентот. Абе сега како и да е, Груби е значи мангуп, а Македонија е дувло на политички мангупи, а да ти кажам право, тоа е бајата тема за мене. Мене нешто сосема друго онака ме боли и ме јаде, што во 2023 година луѓе ни умираат во болници поради бактерии. И тоа е навистина жално и срамно, али за жал тоа е реалноста за оваа земја. О, господи судике, добар ден, повелете. Али што, господи судике, не си ја испрал колата, бе, исперам, аман, исперам, бе. Веднаш ќе ја исперам, повелете, повелете. Летаме, летаме. Господи судике, каде да возам? У апелација. Разбирам, господи судике. Ај, не ми се лигави. Што се лигавам, бе? Па шефица си ме. Па ја да не сакав ти да ми бидеш личен шофер. Така нареди председателката на Советот. Што да прави ја? Добро, па ја ли сакав да ти бидам личен шофер? Наредба си е наредба. Така ни била судбината. По цел ден да сме заедно. Да ти кажам, да ти имам судбината да ти имам. Значи, на работа те гледам. У кола те гледам. Дома те гледам. Ноќна мора си ми, ако ми веруваш. Ма и дневна мора ќе ти станам. А што ти мислиш дека мене ми е полесно? Значи, те гледам дома како нонстоп ми зановеташ, те гледам на работа нонстоп како ми наредуваш и што да ти кажам повеќе, од утро до мрак само јас и ти, само јас и ти, до овде си ми дојде ако ми веруваш. А мамбе, од тебе човек не може да дојде до збор, бе, испазар или од Сабајле? Па кога има време да испазарам од Сабајле? Добро, чеки, направи список, еден, ај, не се лути се. Еве, да ми купиш улушки, све ти е запишено, улушки, 5 крменадли ќе купиш, 500 грама кашкавал, броколи и да не забориш тие колбасите со прас, многу беа убави. Важи, срцка, важи. Ама ја за тебе не сум срцка. Добро, извини, господјо судике, извини уште еднаш. Сеа остави ме мене у апелација, добро, да ти кажам, и да не заборам, кога ќе правиш сарми, обавезно да се тушираш, смрдеш на кромит, корнеш, ама селјак си е селјак. Добро де. Не може да разбере, добро де, добро де. Добро де, ќе ставам парфемче, аман више, леле. Ќе ставам парфем, уште по-гадно ќе ми смрдиш. Господјо суди, ќе стигнавме во апелација. Ај, не ми се лигави, не ми се лигави. Да, тука до контенерите оставиме, аман, значи, од тебе. Разбирам, господјо судике. Се најубаво, господјо судике. Да ти имам среќата, да ти имам кога роѓена жена ти е и шефица. Господјо, добар ден. Добар ден. Како сте? Никако да ти кажам. Никако. Толку сум нервозна, разочаран, што да ти кажам. Зошто? Зошто е тоа така? Сега ќе ти кажам. Маш ми вчера отиде на пат. И си викам, ајде додека сум сама, кидам да си ги видам децата. Прво отидов кај ќерка ми. Звонам на врата, искачат зет ми со кецеља. Човекот пере, пегла, ручек прај. Додека бев таму, отиде и на пазар. И на ќерка ми и викам, служи да ти кажам, ајде да си отидеме по моловите, да видиме шо има, да си купиме, еве го кај 8 март. И отидов ми. Абе, зет како мет, шо да ти кажам? Браво за зетот, не гледам што е тука лошо. Не, не, чекај малку, чекај. После од таму отидов кај син ми. Влеговам таму, овој пере,
пегла, усисава, уште бев таму, отиде и на пазар. Еј, абе, све папучар до папучар, не остана мажи, а ова стаата испружила ноги на масата. Не може да дигне глава од телефонот, нон-стоп на телефон, ти-ти-ти-ти-ти-ти. Муабет не ми прави, да видиш. Не ве разбирам, се зетот го фалите, а синот го кудите за тоа што е папучар. Абе, која е таа чума да ми го малтретира детето, бе? Абе, главата ќе ја искршам, ама исти е како татко му. И он папучар, и овој папучар, ајде. Добар ден. Добар ден. Дојдов да пријавам грешка. Каква грешка? Па сте ми пратили опомена дека немам платено данок на имот за 2021 година, а ја имам уплатено и во прилог уплатница. А, стварно, да. Добро, ај, покажи му на колегата да се дошминка. А, шминка и си сети. Е, повелете вие. Да, да, се гледа, се гледа. Добро, се случуваат сега грешки, тоа е тоа што ќе му прежи. Лесно ќе ви исправиме, ќе напишеш едно барање за корекција, за исправка, и ќе направиме фотокопија од ова уплатница и завршена работа. Чекай сега малце, зашо фотокопија е оригиналот уплатница и внесете му систем таму? Сега. Ама фино ти објаснува колегата, ја не разбирам. Не се нервира, не се, шминкајте се тоа, види се. Значи, грешки се случуваат, ама систем е систем, знаеш. Шо те кошта, бе? Ке ти дадам едно лифче, ке пишеш на лифчето. Барање за корекција. Ја стои тој, бла-бла-бла, ово, не молам насловот, и готово, нели, да се направи тоа што треба да се направи, да те внесеме во систем, од ова правиш една фотокопијица, вишто тоа 10-15 денари, ја носиш, те ставам во систем и готово завршено. Добро, во ред, во ред. Чек само да те прашам уште нешто, дали имаш имотен лист? Е, немам. А, па види сега другар. Значи, фотокопија од уплатницата, барање и имотен лист. Ќе одиш во катастар и се извадиш. Ама чекајте се, ава, како прво не е ова моја грешка, туку ваша грешка. Како второ, според закон за општа управна постапка, вие сте должни да обезбедите податоци и документи од другите институции по службена должност. Па не ли еден шалтер, мајко му, така се рекламиравте? Абе чекај, е сега многу се изнервирам. Кај ти кажува колегата, што треба да направиш, како треба да направиш, он филозофира! Абе, ова луѓе ли се, бе? Не се нервирај, не, не се нервирај, продужи си со шминкај. Слушај, бе, другарче. Па секај бе, кај нас еден шалтер, бе. Еве, кај нас еден шалтер. Во архива, еден шалтер. Во катастар, еден шалтер. Ти текнува во дарачно, еден шалтер. Така да секаде еден шалтер. Добро, ја мислам, буквално е еден шалтер, тоа се поише шалтери. Па, дечко, па ова не е Франција, бе. Ти шо мислиш да не си у Франција? Па ова е Македонија. Стварно изволјаваш ме. Добро, ајде, во ред, ќе направам што треба, па ќе дојдам па. Ајде, ќе се видам. Ајде, се гледам. Се гледам, пријатно. Е, добар ден. Добар. Значи, еве, тоа што баравте, уплата за имотен лист, фотокопија од уплатница за платен данок на имот и еве, барање да ја поправите грешката. Чекај, кој си ти? Колешке, човеков што беше пред два дена. Да, бев пред два дена, да. Браво, браво. Не беше толку тешко, не? Не. Еве, сега ќе ве ставиме во систем. Ставим сте во систем. Може да бидете среќен, честно. Е, фала, многу сум среќен. Фала, фала ви многу, фала ви. Добра. Нешто да се напијате, нешто? Не треба ништо, тоа е наша должност. Е, фала, фала многу, пријатно. Пријатно. Добар ден. Добар ден. Добро, бе. Луѓе со вас не се излага на крај. Пред 5 месеци бев тука, ургирав да ме внесете во системот, пошто има вплатено данок на имот. А тоа, зашо викате? Има ли потреба? Нема потреба. Зашо? Мене ми текнува на господинот, јас ве стави во систем, така беш? Да, вие ме ставите. Да. Е, па ако ме ставите во системот, зошо па ми доа ја упомена дека не сум платил данок на имот? Ја, па може не сте платили за 2020-та? Господи, платено 2019, така? Да. Еви 2020. Еве таа од 2021 што ви ја донесу. Добро, добро, добро. Грешка, грешка. Греш. Да, да. Да, да. Грешка, ова е наша грешка. Да, се случило. Те нема у системот, ама ќе те ставиме, не се секира, е наша грешка. Значи не е проблем. Постапката си ја знаете. Барање за направена грешка, да исправиме грешката,
фотокопија од уплатница, дека сте платиле данок и нормално имате на лист. Па одново! Па добро. Па добро, па ти која знаеш по стапката, требало да си дојдеш спремен. Или можеш да видиш најуслуга и таму ти пишува да не губиш време ни да. Своја, ни наше. Точно. Вие не сте нормални бе луѓе. Зошто? Би ќе направиме работа, шо се секираш? Ти само донеси ги документира и јас ќе те ставам во систем. Пази, веројатно има некој проблем во системот. Ако ми веруваш, со ниту еден друг немаме ваков проблем. Да. Тебе едноставно системот не те сака. Не бе, ја ќе полудам, дефинитивно ќе полудам. Не, нема потреба. Нема. Пријатно! Рекол народот, ако има век, ќе има и лек. Рекол и не сгрешил. Сашко Јанкуловски е класичен пример за тоа. Имав тежок стадиум на корона. Тешко го пребродив тоа. Помина се до тоа и после два месеци усетив голема слабост. Не можев да се движам. И кога отидов на преглед, установија дека нешто не е во ред со срцето и ме упатија во кардиологија. Испитувањата покажале вистинска катастрофа. Првите прегледи кажаа дека за 18% работеше моето срце. И во периодот дека лежев на интензивната нега, падна на 10% срцето, работата на срцето. И во периодот дека чекав да се оперирам, мислам дека изгасна мојот живот. Немање воздух, тотална слабост и губење свест. Сашко веќе си ја видел смрт. Престојот во вечните ловишта, Јанкуловски го опишува вак. Наеднаш така, како темно ви влегуваш во некоја темница и те снемува. Се чувствуваш онака лесно. Фактички лепдиш. Да, лепдиш, да. Као на друга планета да си. А болка таква работа од тие мигови? Ништо. Не, воопшто не чувствував. Никаква болка целиот период. Доктор Сашко Јовев на својот пациент именјак му понудил две решенија. Ми се општија дека во моментот има на лагер срце соодветно за мене, што одговара на мојата телесна тежина, крвна група и така. Сите параметри ги исполнува што треба за мене. И ми кажа две опции дека имаш. Ми вика да правиме трансплантација, друга нема. Може со лекови да се залечи, али тоа може да трае само една година, не повеќе. Во рок од 10 минути Сашко ја носи одлуката и истиот ден се случува трансплантацијата на срце. Операцијата траела 9 часови. 6 октомври 2021 година е неговиот втор роден ден. Срцето на донорот е од жена, од Прилеп. Од мозочен удар е почината госпожата. Имала само 40 години. Пред известно време Сашко се слушнал со незиниот син. И јас немав никаков контакт, не ни знаев од кого е, најверојатно треба заштита на податоци да има. Дечкото ме нашол, се слушнавме и ми беше многу мило и драго, многу фина комуникација. И он ми каже дека многу сака да ме запознае, да види кој го носи срцето на неговата мајка. И мене ќе ми биде посебно драго да го запознае. Сега ќе одиме со малку лична историја. Како живеевте пред второто срце? Предходно, многу луѓе ќе ме препознаат во градот, ме познаваат доста луѓе. Не сум се, мислам, како да кажам, срам, не сум се прибирал дома. По 20 сати сум бил активен по кафани и по улици и по разноразни глупости. Како се чувствувате и како живеете денеска? Се чувствувам многу добро, посебно добро. И како поминува време, како зараснуваат раните, се подобро и подобро. Се надевам дека така ќе остане. Пазам многу внимавам на исхрана, на начин на живот. Цигари посебно не пушам, што сум конзумирал по 4 кутии дневно. Посебно тоа. Кафиња не пијам, само по едно наутро пијам и така. Алкохол? Нула. Нула. Си легнувам рано во 10 часот, што не се десило во мојот живот. Колку километри пешачите во денот? Има некоја таква тура? Па сигурно од 7 до 10 километри пешачам секој ден. И не се замурувате, нема проблем. Воопшто, никаков замор не чувствувам. А можете да трчате, например? Можам, да, можам. Сега една мала тајница карактеристична за овие типови на операции. Бидејќи се пијат лекови за препознавање на органот, малце имунитетот е слаб. Меѓутоа, јас внимавам на себе, внимавам на многу работи, вакцини примам за сезонски грипови и така, и сега за сега све добро. Рековте дека пиете секојдневно лекови за препознавање на новиот орган. Да.
Да, бидејќи мозокот не може да прифати туги органи во телото и се пијат лекови за овакво и ќе ги пијам тие наверојатно цел живот. Фактички овие лекови го лажат мозокот? Да, му дават информација, да, дека лажњак е тоа. По сето кажано, одиме со мала провокација. Има еден афоризам, звучи вак, вика, второто срце и втората жена се чуваат многу повеќе од првата жена и првото срце. Па, најверојатно и така е. Така ќе покаже времето. Само втората жена ќе видиме, ќе имам прилика најверојатно да усетам и тоа. А, веќе сме на пат за втора жена? Па ќе биде, зашто да не. За крај, Сашко има две пораки. Едната е до сите нас, а другата е за вработените во кардиохирургија. Дечки, ве сакам сите. Поздрав. На сите луѓе би им препорачал, кога има вакви случаи, да донираат органи, затоа што продолжуваат живот на многу луѓе. Истото и јас би го направил од себе и од мојата фамилија. Ако има век, ќе има и лек. Живеј, Сашко, и диши ги деновите. Допрва влегуваш во втората ПЕСКА од животот. Утре е прочка. Еве една кратка поента. Лаги, навреди, изневери, проневери, мавтосувања, манипулации, крадење, озборување. Долг е списокот на тоа што го правиме и на тоа што ни го прават. Е сега вака да ви кажам. Колку некој и да ви сгрешил, ако ја чувате маката во себе, ќе ви биде уште помачно. Затоа простувајте. И нормално, бегајте подалеку од оние што гледате дека се непоправливи. Од понеделник почнува Великденскиот пост, кој ќе трае до 16 април. Неконзумирањето месо, јајца и млечни производи подразбира правило кое вели дека јадењата од понеделник до петок треба да бидат подготвувани на вода, сабота и недела со зејтин, а риба може да се јаде на благовештение и цветници. Телесниот пост за болните и немоќните се договара со свештеникот, а духовниот пост е ниво плюс во целата оваа ситуација. Духовноста подразбира молитвеност, безгранична љубов кон Бога и луѓето или одличност свртена кон себе да се претвориме во битие што живее за другите и за владетелот на сите. Тежок, но бисерен предизвик е од егоисти да се трансформираме во сепланетарни љубовџии. За многу години. Јовица Блажевски боледува од церебрална парализа. По неколкуте третмани во Русија, Јовица почнува да чекори во животот, а пред него е нов предизвик со матични клетки во Москва. До март 2023 година треба да се соберат 20.000 евра, па доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефоните 143-163 за предплатниците на Телеком и 143-461 за корисниците на А1. Ви благодариме на човечност. Смеата, сексот и парите го продолжуваат животот. Помогнете кој со што може. Пријатно.